Во недела ќе се одиграат на преварите од третото коло во рамките на третата фудбалска лига Исток, во која се среќаваат Младост Карвинци, Рудар Тричешми, Малеш 1919-та Плачковица, Работник Брегалница, Василево Тиверија, а Стиво Бави на преварот ќе се одигра на градскиот стадион во Штип и Зрновка Чешиново. Слободно во ова коло е екипата на Каменица Саса. Надпреварите ќе се одиграат во недела 11 септември со почеток во 16 часот.